Здравствениот систем е подготвен да апсорбира поголем број пациенти, кои се очекува со пикот на коронавирусот кон крајот на април, изјави министерот за здравство Венко Филипче на вчерашната пресконференција. Министерството за здравство има на располагање повеќе од 1000 болнички кревети за хоспитализирање на пациенти со коронавирус, и тоа во Клиниката за инфективни болести со дополнителните капацитети, болницата 8 септември, инфективните одделенија во Штип, Гостивар и во Велес, Институтот за белодробни заболувања во Козле, депандансот на Министерството за труд и социјална политика во Демир Капија, како и понудените капацитети од приватните болници. Клиниката за инфективни болести, заедно со дополнителниот капацитет на прием на тешко и средно тешко болни пациенти од коронавирус, располага со 250 болнички кревети, а со речиси 400 кревети болницата 8 септември во Скопје. Од Министерството за здравство известуваат дека располагаат со доволно капацитети на кревети, но и со инфектолози, специјалисти на инфективната медицина, како и обучен медицински персонал. Оттаму велат дека моделот на третман и лекување на тешките и средно тешките пациенти во институции каде што има специјалисти на инфективна медицина, во комбинација со домашно лекување, е модел на пристап кон пациентите со коронавирус што се применува во Германија и се прикажува како солиден и може да се аплицира во нашата земја. Здравствениот систем е спремен да прими и поголем број пациенти од бројката на пациенти што се третираат во болниците и е подготвен за пикот што според проценките се очекува кон крајот на април, велат од Министерството.